Предавайте в моето ново видео, денес с мен са най-непознатия, за бързо познатия Дон Тони. Дали мъже пак ще? Донът на тронът, кралът наскоро на бетона. Один не се правят бържа. Дали си модел са две девелки в исто време? Дали си модел са две девелки в исто време, са моделите са сестри. Ако гледа това видео, поздрав, нека си го барат името самите веб, да не е она тега. Да, мислам да не спомнам, може нека да бидат познати, от аз наскоро съм най-познатиот, ама сега съм най-непознатиот, зато. Забърза ти го да знаете. Да, ти бидя много познат. Добро, одим и сега се... Още како мал сакал да видам познат много, ти си играв вокал. Айде ти. Одим и се втора праша, дали си имал тройка? Тройка никой сврат и не би имал. Не е лошо. Пошо... Не, врат, ме кини стома, ако му дебел су. Ти ми цица, но енергия свакаш и така да ниши от то, нема. Одиме се на ранната, се чувствам втората прашна, дали си снервил давай? Дали сум? Дали сум в неверил? Да, грешка моя. Сум в неверил тако мал. А можам да кажам дека денес тоа и не го прав. Не грао да се врат. Грао да се врат, лице си имам целиозна врска и не би да оправам то. Али ако се вратам во детството, ќе оправам пак. Да, помината сега не е така. Не е во мода. Одиме се на народната прашна, дали гледаш порно? Да гледам порно, брат. Да бидам реален, нема машко, нема женско, шо не гледа порно. Да, сите... Пошо ни се досадва, брат, ако ја биме една иста конзерва, туна, една иста риба, така да некош мора сме мартадела, посебна салама, значи... Да. Тоа, брат, гледам порно и ја вига се. Оди поќе да викате, мек не гледате, не се издовара се. Не, значи... 90% од женските гледат, 80% нашите гледат. Да, ама да. Па за тези. Пето, колко женски имаш в момента? Колко женски имам в момента? Много си. Сега, ако гледаме на фанови на женски, брат, то не знам. Имаме тајни, што не кеат да се кажат, али во моментот, како сериозни женски или девојка, брат, имам мен. Да, значи пред камера има мена, зад камера... Можеш да две. Значи не откривам, тоа е зад камерите. Значи ако направиме видео зад камерите, ќе откривам и колко девојки има. Осем па една. Добро, одиме се на редното прашање, гей или наркоман? Гей или наркоман? Наркоман со цело срце, брат. 420 до живот, до гроб и шанси на тоа гей. Не, не ги пасна, не паме. Страшно. Страшно, брат. Добро, одиме се пред последното прашање. Со кој би снимал рап песна од македонската сцена? Со кој би снимал рап песна од македонската сцена? А искрен да бидам, би снимал со Сив Дом. Значи да се вратат Сив Дом, јас би... Да, со Сив... Мислам, не со цела екипа, али со еден од нив, значи од Сив Дом, обавест. А слави се новите шест? Со новите, брат. Не. Значи не се пронавѓам, аз сум сепак андерграунд, тие се малце комерцијала. Шо мисле има за не за нови? Има неки пример, разперетек по неки? Онака, колко да се направи. Значи аз шо гледам во новите, брат, искрено гледам и гледам како пари. Пошто тие то шо правят гледат пари, така да не гледам пари. Нема некој да речи, ей брат, ја правам песна за кеф, или ей брат, го правам спот од кеф, туку гледа. Шо поке пички, шо поке коли, шо поке онлайн, да ви бум. Не се до колите. А иначе и од сегашните, и од старите, овие уште шо постојат, би со Сашо Паркети, кај шо снимам Fush Records for Life, а со него би да снимам една реге песна, значи да пука. Да грм. Да, 420. Оди ми се последна време, кој најпоќе мразиш и сакаш од македонска рацени на музичари? Кој најпоќе сакам? Најпоќе сакам, брат, на музичари, од рапери или сите музичари конкретно? Ајте од рапер фористи. Да ми мешаме со овие другите родни. На, најпоќе од раперите. Може да се кажи, брат, дека... Значи, пак ќе се навратам мисто да, брат, Сив Дом, тие, тај екипа Сив Дом, Коста, тие, брат, че обија старите, тие, Легијата, значи... Тие, брат, најпоќе, онака, со нив почнав Страјк и седа не набравам го. Значи, со нив го почнав на моја тоа. Најпоќе, брат, кој мразам,
Никој, не трапа, никој не мразам, али сите ги мразам, мене ще ме мразат. А, ето да. Така. Толку да ова видео, ако ви се допадна видео, ако сакаш вакви ново видео, да не заборете да ставите лайк и субскрайб и сите да го запратите на Инстаграм. Еден Дон Антони и песните да ме ги слушате. И другиот пат ќе снимаме на полна месечина и ќе збораме за секс. Да, сега е малку темно, ама наредниот пат. Ако соберува 100 лайка, али ме... И сега како GP... Цу-ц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 у-